Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме пилешко и паста со крем сос од потпечени лешници. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба две парчиња пилешки гради, две купчиња таљатели, 200 грама лешници, две мали главици бел кромит, 200 милилитри хопла, макдонос за гарнирање, сол и бибер и маслиново масло. За подготовка на овој рецепт користиме делимано грил тава и делимано тава за пржење. Ќе почнеме со чукање на пилешките гради за да се зготват побрзо и полесно во грил тавата. Покријте ги со целофан и исчукајте ги со чекан за месо. Време е за сечкање. Исечкајте ги двете главици бел кромит на тенки парчиња. Исечкајте го и макдоносот кој подоцна ќе го искористиме за гарнирање. Исечкајте ги лешниците на крупни парчиња. И спремни сме да го направиме сосот. За да ги засилиме вкусот и бојата на сосот, ќе ги потпечеме лешниците. Едноставно загрејте ги во тава без масло и повремено мешајте ги за да се потпечат во тавата. Тоа ќе ги ослободи вкусните масла од лешниците и ќе ни даде прекрасен вкус на потпечено јаткасто овошје. Извадете ги лешниците по неколку минути и почнете со пропржување на кромидот. Потоа ставете ги лешниците и хоплата заедно со зачините и оставете го сосот да се формира на среден оган. Пред да завршиме со подготовката на сосот, ќе го зготвиме пилешкото. Зачинете ги пилешките гради и намачкајте ги со масло, а потоа ставете ги во грил тавата. Не грижете се за тоа што пилешкото и неговите сокови ќе го извалкаат дното на тавата, затоа што подоцна ќе исчистиме тавата и ќе го збогатиме сосот со вкусот и соковите од пилешкото. Повремено вртете ги парчињата пилешко и потрудете се тие да бидат испечени одвнатре, но да не бидат премногу суви. Извадете ги пилешките гради и исчистете ја тавата со топла вода додека е жешка. Сакаме да ги зачуваме соковите и вкусот за сосот. Сипете ја течноста во сосот од лешници, вратете го на оган и оставете го да крчка за да се спои. Сварете ги таљателите во солена вода со маслиново масло. Време е за сервирање. Сервирајте го јадењето правејќи подлога од пастата, врз неа ставете едно парче пилешки гради, а потоа прелите со богатиот сос од потпечени лешници. На крај гарнирајте со макдонос. Ова е богато и тешко јадење кое не би го јаделе секој ден, но на посебната личност во вашиот живот ова јадење навистина ќе ја разубави вечерта. Малку добро бело вино, неколку свеќи и ќе создадете ресторанска атмосфера за само дел од цената. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.